Скиднавме од ланецот, немирни, бесни, ќе се осмелиме да бидеме радикални, да ги кажеме нашите приказни, да се осмелиме да прашаме директни, интимни прашања, како да сме ужасно блиски, затоа што сме брза кучка, бега од ланецот, кажува, зборува, се осмелува во крајна линија, бесна, добра, безобразна девојка, брза кучка. Плимата ги подига сите бродови. Да. Добре дојдовте во Брза кучка. Ова е третата епизода, меѓутоа премиерна по тоа што за прв пат имаме гостинка, значи жена уметник, Наташа Гелева, Лени Гелева, фотографка. Здрава. Здраво, Ана, фала што ме покани. Многу сум среќна што гостуваш на Брза кучка. Па да почнеме. Може. Односно да продолжиме, веќе го почнавме муабетот на помеѓу нас без да го снимаме. Сега ќе продолжиме и официјално во наводници. Што сакаше да бидеш кога ќе пораснеш? Дали детето Наташа можеше воопшто да ја замисли Лени? Првата идеја за некаква кариера или за нешто, станување, некаква професија, воопшто што сум имала, беше да бидам уметник. Така да, тоа беше од кога, после петто одделение, кога имав мотивација од професорот, наставникот по ликовно, да цртам, кој што веруваше дека тоа се добри цртежи и така да друго ништо не сум замислувала дека ќе бидам. Како замислуваше што значи да бидеш уметник? Во тој момент се замислила дека има нешто врско со сликарство. Значи тоа беше... Не беше лајфстайлот, туку само дека сакам да цртам. Да, дека ќе правам нешто поврзано со визуелно изразување. Така потоа, да како стигна во средно на факултет, имаш завршено германска литература? Да. Потоа таа идеја обстана, само што во моментот кога морав да се одлучувам за факултет, мораше да изберам нешто што пред се е практично и Ликовна академија беше многу мал број на луѓе што може да бидат избрани. Меѓу моите подобри способности беа јазиците, така да се одлучив за германски јазик. Ти уште си заљубена во германската култура, нели? И патуваше во Берлин. Да. Имаш и таму и фотографии, кои имаш поминато веројатно како студент, меѓутоа и после тоа професионално, меѓутоа и приватно поминато делот од твоето време. Да, прв пат бев 2000-та, точно 2000-та бев. И тогаш бев прв пат како бебиситер, останав 6 месеци таму, така да имав можност подобро да се запознам со градот. Ме влечеше кон тој град смислата за историја што има, таа доста интересна историја, нели, на поделеност на градот, еден град, а две држави, и како тоа после се одразило и на културата, на субкултурата која што се развила таму. Така. Менталитетот има нешто во нивниот менталитет што го гледа, што го препознаваш како своја, или? Или не веруваш за градот? Па и за градот, меѓутоа и како германски некој... Не можам да се идентификувам. Единствено нешто што ме влечеше е тоа како значи има богата настан, каде што е богат со настани, можеш да град богат со настани, можеш во било кое време да најдеш нешто дека се случува, изложба некоја добра да видиш, концерт, во тоа време секако и журки особено. Така. Да. Еден од светски познатите културни, клубски епицентри. Да. Особено тој период имав можност да појдам во сите тие култни клубови. Трезор, кој што во тој момент се уште беше на истата локација на кој што се наоѓаше 15 години, значи
Клуб Деа Визионерен, исто познат клуб. Китикет не успев да појдам, ама Беркхајн затоа појдов, нели Беркхајн е wet dream на секој журкаџија. Да. И секој кој што сака денс музика и особено јас си мислев, сега ако појдам во Беркхајн, после тоа можам да умрам среќна. Како мека, како журкаџиска мека. Да, затоа што тоа озвучување што можеш да го сретнеш тамо, да го осетиш, не може да се најде на никое друго место. Дури, мислам дека дури лоша музика да има, дека озвучувањето прави таков ефект што онака те обседнува. Знаеш дали постојат тие клубови уште воопшто? Да. Беркхајн постои уште, се уште има такви долги редови каде што се чека по 3 сати. Иако сега го критикуваат, нели, дека е малце туристички, ама се уште има луѓе кои што сака да појдат. Да, туризмот, болката на Европа, нели? Да, тоа е нивната болка, а нас ни е образно. Да. Предпоставам. Дали мислиш дека си уметник сега, кога сме кај тој сон, твој детски? Да. Се гледаш како уметник. Кога повторно го разбуди или никогаш не заспа? Тоа или си или не си, ја мислам. Да, си осеќаш однатре дали си. Знаеш, мозокот ти работи така. Практично така душата ти работи така. Твојот учител ти го обрнал вниманието кон уметноста и тоа никогаш не згаснало. Да. Секогаш, значи, не само кон цртањето, нели, ликовно не е само да црташ, туку и историја на уметност. Зборување за одредени дела, така. И до ден денес се сеќавам на лекциите на кога сме учеле за еден уметник, за друг уметник. На тоа дека мразеше жолта боја. Да? Зашто? Да. Не знам зашто, ама секојаш не викаше дека не треба да користиме жолта боја. Ја многу сакам жолта боја. Црташ? За жал не повеќе. Не. Да. Ке зборувам, јас не знам дали... Премина тоа само во фотографија се насочи. Само, не? Да, мала работа. Само што пројде 8 март. Не знам дали успеа да прошеташ низ центарот или низ Да, баш за 8 март бев. Да, баш за 8 март. Да. Па тогаш веројатно примети дека беше преполн со девојки, жени, па и момчиња кои што врват низ Скопје со цвеќиња во рацете. Дали нешто ти значи тој датум и дали си поврзана со него и дали воопшто феминизмот ти значи нешто? Се разбира дека ми значи како жена затоа што сите тие права што сме стегнати, што ги имаме денес како жени, некој можеби ги сваќаат како здраво за готово, но ако ги немаш не е баш исто така. Правото да гласаш, правото да можеш да заработуваш сама за себе, да не правото да си одговорна сама за себе, за своето тело, за тоа дали веќе раѓаш или не, дали правото на абортус исто. Меѓутоа со културните војни изгледа како сите тие права кои што треба да се подразбираат, дека се чини дека се загрозени. Дали ги следиш тие случувања, дали те заплашува тоа дека многу лесно можеме да стигнеме во ситуација како Handmaid's Tale? Ние веќе бевме неколку години во таква ситуација. Затоа што имаше неколку години, не знам дали се сеќаваш, период кога правото на абортус можеби не беше скроз забрането, но беше исто како да е забранет абортус. Имаше кампања, Не само кампања, туку жената можеше да има абортус само со писмена дозвола на комисија и на сопругот. Така мислам нешто. Не знам дали се сеќаваш. Ова од некоја причина, можно и со само психолошки некој го имам тотално... Да, јас значи имав во тој период и комуникација со пријателки со една пријателка која што беше во ситуација да и безни загрозен животот од тој закон. Затоа што
мораш од здравствени причини, нели, да има абортус, ама мораше да се обира тоа од... Да добие дозвола. Да, точно. Да, страшно. Се надевам дека нема... Но, знаеш што? Најстрашното во врска со ова е кога ќе слушнеш изјави од жени, обратното, значи од жена која го критикува тоа право. Тоа најмногу ме шокира. А има такви. Тоа мислам дека е pick me менталитет, као избериме мене. Јас мислам дека тоа делумно сакат да ги одоброволат. Не токму мажите, туку да покажат дека се погодни за традиционалниот начин на мислење на патриархатот и во некој случај интернализирана омраза. Толку не се освестени некои моменти или можеби не се поврзани, жените се социализирани и истренирани да размислуваат така што како приказната се јаничарите, дури пожестоко некои од тие прашања ќе ги бранат од самите мажи кои што немаат никаков интерес или мали, не толку голем интерес за овие прашања од жените. И мислам дека тоа е причината зашто има жени кои што дури отворено се противат на феминизмот, како да е нешто што ја загрозува женскоста. А може би е само неинформираност, не знам. Да, интересно. Кога сме на оваа тема, андрогинијата тебе секогаш ти била интригантна и како концепт на себе изразување имаш играно и во како субјект на ти како субјект на фотографија, но и воопшто како се облекуваш, како се само изразуваш, но и ако добро сум забележала и иконите од поп културата кои си поигруваат и го вежбаат тој концепт. Зошто те привлекува, дали се наоѓаш во нејза? Или него? Да, првиот мејл ми беше андрогиниус. Да, дефинитивно се идентификувам со можеби порано повеќе. Мислам дека сето тоа почна од митот за андрогинот, од грчкиот мит, кој и општо грчките митови многу ги сакав како мала, па веројатно оставило тоа влијание на мене. Но и потоа и мојата телесна градба пред во моите 20-ти, кога имав 10 кила повеќе и 10 кила помалку, извини, од сега. И имаше често ситуации кога доаѓав некој да ми каже да е збунет од тоа дали сум јас женско или машко. Ми текнува дека некој од позади кој ќе те види дека ќе ти го сгреши полот родот, така? Имав една ситуација кога човек кој што директно разговараше со мене, па се уште не беше убеден. И тоа маце ме збуни дали се преправа или не, ама битно сум имала такви ситуации. За тие кои што не ја знаат Лени, апсолутно булшит приказна, секако дека знаел. Да, добро, имав и кратка коса тогаш, но секако тоа продолжи, тој интерес се прошири општо и на дела, на книжевни дела, на филмови, на музика исто. Едни од моите омилени дела се Орландо, нели, на Вирџинија Вулф, правев семинарска за тоа дело. Исто така подосна од кога заврши факултет го читав Теодор Стржан, Венера плюс Икс, и би сакала дури таа книга некако ми е како ако замислам некаков идеален свет, тогаш би си го замислила како тој свет каде што можеби ако луѓето еден ден нема да се замараат толку со половите, би постигнале повисоки цели во технологија и можеби не би постоеле војните повеќе и така. За тебе е интересно тоа дека уметноста, книгите, филмовите, музиката ти се многу повеќе од само
разби брига, па дури многу повеќе од хоби или пасија, се чини дека живееш на многу вистински начин со нив. Да, баш ги живеам. Дека ќе прочиташ. Останува тоа во мене, нешто се одразува можеби во она што работам, што го правам. Се разбира и во изборот на пријатели, избирам пријатели со кои што можам да разговарам за тие работи. Кога сме кај работа, сега работиш нешто во, нели, на тема фотографија или филм? Мислам, веројатно работиш. За пари мислиш? Не за пари. Која е твојата уметничка окупација во моментов? Во моментов најмногу сум фокусирана на фотографија. Мислам дека тоа се забележува. Да, ми кажа дека сега сакаш да излегуваш и да ловиш, да бидеш како ловец. Отсекогаш. Да. Значи, уличната фотографија ти е уште повеќе него таква стејдж. Да, само од време на време, например, ми треба да излезам малку од градов, затоа што, знаеш, кога си на исто време, на исто место подолго време и некој се случува да престанеш да ги забележуваш работите и ти треба малце да излезеш од таа позната слика за да започнеш да ги гледаш поинаку работите одново. Да се рекалибрираш. Да. Дури, например, ако треба и во помали градови, во села, да имаш комуникација со други луѓе и тоа може да биде доста инспиративно. Значи, како истражувачки, на начин на кој што академиците истражуваат. Малце антрополошки пристап, да. Твоите први фотографии, кои се, каде се и преку кој процес свати, тоа е тоа, сакам да фоткам? Прв пат зедов фотоапарат кога имав 17 години. Тоа не беше мој фотоапарат, туку го позајмивме од еден пријател. И со една другарка имавме обид за фотосесија. И од тогаш тоа ми влезе толку под кожа што многу години подоцна се уште трае таа пасија. И значи тие неколку години немав свој апарат, а неколку пати имав можност да позаемам, така користев. Прв пат својот фотоапарат го купив 99-та. Тогаш заминав за Лондон како бебиситер и го купив со парите кои што ги носев од дома. Затоа што таму нормално ништо не заработев со тие пари. Ама за мене беше, ако си во Лондон и немаш фотоапарат, исто како да не си. И тогаш беше аналоген фотоапарат, се уште немаше дигитални. Ама имам исто и аналогната архива ми е доста богата. Тогаш мислам дека не фотографирав толку настани, но сепак да, ти си меѓу првите кои што ја покажав таа збирка. Да. Ако се сеќаваш. Лени... Албуми на фотографии и негативи. Се знаеме, нели, од факултет и се сретнавме во град и имавме стандарден разговор. Кај се, Лени, шо правиш? Па, ајде да се чуеме, да се видиме. Пројде некогаш, јас сум во таа населба. И на моје големо изненадување е таа Лени следниот ден со големата фасцикла со фотографии навистина се појави. И значи таа фасцикла ја носеше и ете ми текнува и нова точка ја носевме. Да, заедно бевме тогаш, така? Да, заедно бевме во старата точка 1, мислам дека ја вика, на Елена, која што беше кураторка, мислам таму, или беше историчарка, мислам на уметност сега во Берлин, веројатно. Да. И на нејзе ја покажавме, сега не знам кој беше исходот. Кој беше? И кој беше? Да, нејзе него му ја покажувавме. И нели после тоа една или две, мислам дека 2 фотографии излегоа како разгледници од тој период. Да, оние кои што ги сега скоро ги постираше така како твој придонес за 30 годишнината на Маргина и ти каже ете јас сум дел од Маргина.
Ти беше прилично активна во ноќниот живот во Скопје првата деценија на 21 век и го забележуваше со објективот, нели, во лудница фотографираше, па и во Епицентар има некои фотографии сега скоро. Папаја исто. Не Епицентар, Папаја, да, точно. Во Лајка од тој период. Да, има дури еден портрет со мене, ти текнува денски во Лајка, позадината е стаклото. Да. И пред Лајка исто, кога имаше на сребрена кола паркирано, мислам дека баш беше пред Лајкато. Да, во Дебар Мало, не ми текнува точно каде, ама се ја гледав и твојата фотографија каде си со црвени чевлички, каде што си во речиси полукруг наназад. Да. Има една како паја кај што сум. Твојата фотографија, да, кај што се качуваш на зидот, што е во Дебар Мало исто. Може би ќе ги овисите овие фотографии, така ќе пробаме да ги линкаме во белешките за епизодата. Побарајте ги, па ќе ви оставам линк, можете да ги погледнете и самите. Како би го опишала на оние што го подзаборавиле или оние кои немале шанса да учествуваат, например биле многу млади, биле бебиња, дали ти се чини дека како и сите носталгии дека е едно посреќено време? За нашиот живот тоа време? Да, и воопшто атмосферата на или почеток на 21 век, таа прва деценија кога од мојата перспектива почнуваше да фотографираш, нели почнуваше како веќе млада жена да излегуваш, да делуваш низ Скопје и професионално и лично. Па мислам дека не сум носталгична во барем не за време или за предмети, се трудам да не бидам носталгична, затоа што таков ми беше животот, не може да се врзувам за работите, морав, например, да на неколку години да се преселувам од место на место и да, може би придобивката тоа што ги имам тие фотографии, значи можам да точно да се сетам како било според нив. Ама мислам дека и денеска е убаво. Значи можам да си најдам начин како да ми биде убаво. Може би тој начин е малце поинаков од тогаш, но нема зашто да сум носталгична за тогаш. Да жалам. А како би ја опишала клубската сцена, да речеме на мало дете, што би издвоила од тоа време? Еве сега доправме некои од местата каде што излегувавме, кои што нели ги забележа на својот фотоапарат. Кои места најмногу ми оставиле отпечаток? Па да, кои биле дефинирачки за тебе. Бидејќи тамо доста фотографираш. Да. Прво место веројатно беше Елемент, каде што почнавме воопшто да играме. Таму имаше вечери со различна музика, например, една вечер е Зоки Бейбе, друга вечер е Итис, трета вечер не знам нешто друго. Потоа беше Братство единство, обидот на Срđan и Јан беше во МКЦ, кој што имаше многу интересен дизајн внатре. Потоа Клупче, се разбира. Клупче веројатно ми беше најомилено место од сите, таму се излегував дури сама, можев да си поидам сама и да нема проблем. Матично. Да, и близко ми беше, плюс тоа седев на Рузвелтова, така да ми беше на 10 минути. Потоа беше Ритокс, се отвори и таму сме поминувале доста време. Значи како овие ги зборувам повеќе како клубски места, значи кај што можело да се игра. Да, па мислам дека самата посочи зашто инсистирам на ова прашање, танцувањето и играњето. Тебе ти е доста битно, тоа го зборував исто така во приватен разговор неодамна. Зошто сметаш дека ти е толку битен битен начин на самоизразување танцувањето? Затоа што тоа ми е прв начин на самоизразување воопшто, дури пред фотографија и пред се друго. Така да можда и најбитен. И прв пат уште од многу мала сватив дека сакам да играм, да си пуштам музика сама кога сум во соба и да
значи јас кога бев мала тогаш се слуша 80s и до ден денес сум 80s casualty, значи се уште слушам. Да. И пота прв пат воопшто открив дека може да се игра диско во кога бев на гости во Кавадарци кај пријатели роднини нешто измеѓу. И тие бија нешто повозрастни од мене, машки, и ме однесоа во диско во Кавадарци, каде што имаше некој различен микс, нели тоа тогаш не беше, знаеш, да се пушта само еден вид на музика, туку не знам. Тоа што е тренд во тој период. Да, Stereo MCs и не знам нешто можда Ю измешано, ама Stereo MCs ги пушта. Почеток на 90-ти претпоставам. Да, изда. И Stereo MCs памтам дека така уствари почнав да игра. Се уште памтам. И фактички ноќниот живот беше за мене само тоа, платформа каде што можам да го правам тоа. Танцуј како никој да не те гледа. Дали е тоа принцип кој што... Или обратно. Танцуј како си да гледа. Гледаш, дали си екзибиционист? Или? Да. Екзибиционист сум, ама тоа е само, мислам, кај мене е резултат на тоа дека сум многу срамежлива. Фактички јас го правам тоа како клин се клином избија, малце. Јас сум срамежлива, ама затоа пак ќе играм многу и ќе го победам тоа. Да, интересно е, веројатно, нели кога... Ќе го се спротиставам. Луѓе кога се сретнуваат, па не и луѓе, животни кога се противставени со опасност, нели им се активира fight or flight инстинктот. Значи, бори се или избегај и ти веројатно е некој тип на инстинкт на борба, така сметаш дека таа срамежливост така можеш да ја побиеш. Па чисто ме фаќа инет за некои работи и тој инет така, некогаш знае да оди маце во опасна насока, ама некогаш и да донесе нешто позитивно. Да, би предпоставила дека е дел од твојот начинот на кој што твојата амбиција функционира со инаетење, во смисло ќе докажам дека можам да пред себе си. Да. Во фотографијата што е нешто на што беше нешто на кој што највише требаше да си докажеш на себе, значи најголемата борба што требаше да ја извојуваш во смисла дали тоа беше да бидеш објавен, да имаш своја соло изложба, да докажеш нешто или не, немав потреба да ништо да докажам, освен да ми биде некое цело време како паралелно да се течам заедно со тоа. Значи сакам да го правам тоа, без разлика, значи дали ќе правам изложба или нема да правам изложба. И кога сум правила изложба, тоа, значи, не била почетната замисла, туку, например, сум работела неколку години, па резултатот на тоа работа па дошло до кронисување, да. Никогаш не ти е, значи изложбата никогаш не е нешто, и па не само изложбата, туку и некоја социјална, нели, валидација не е нешто кое што сакаш да го постигнеш, нели, со фотографирањето. Веројатно нешто повеќе или нешто друго кое што можеби треба допрва да го дефинираш. Добро, сепак, значи визуелни уметности сепак ги правиш на некој начин за другите, затоа што ако не го прикажуваш, нема да постои така. Значи на крај мораш да го прикажеш. Да, тоа е природата на кариерата на сите уметности. Кои фотографи ти имаат влијање? Ова ми беше омилено прашање, морам да кажам. Кои фотографи? Да. So, take the floor. The floor is yours. Да.
Па низ периодов, низ години стварно открив многу интересни фотографии. Аугуст Сандер ми е еден од инспирациите. Тоа е еден германски фотограф, кој што на крај на 19 на почеток на 20 век и има богата портфолио на портрети. И ги прави многу стрейт форвард портретите и ги како тип на луѓе. Например, месар, дидар, професии. И бидејќи е меѓу пионерите на фотографија, и на некој начин ни го оформува знаењето за тоа што е документарна фотографија, за архивата како уметност. Потоа, за среќа во фотографија, како жена имам доста примери на кои што можам да се огледувам. Премногу очигледен линии, но да не зборувам за незе, можам да зборувам за Диана Арбус или за Франческа Вудман, Синди Шерман исто. Сите тие имат например, Франческа Вудман и Синди Шерман работат со селф-портрет, со автопортрет, но на многу различен пристап. Франческа Вудман работи со своето тело, се фотографира себе си, ама на фотографиите постои само некој вид сенка, како веќе да укажува на тоа дека е на одминување, затоа што таа многу брзо се самоубива на 22 години. Диана Арбус исто е таква приказна, исто на се самоубива, но таа нешто подоцна на 43. Да, не знам дека Арбус има самоубиено. Да. Таа исто таа пак е многу интересна затоа што ги фотографира маргинализирани групи, стриптизети, потоа директ перформанс, мислам дека има татувирани џужина и има пристап на тоа што станува со попреченост. Да, тие се многу исто интересни во една болница слика. И станува блиска многу често со субјектите. И сака малце да како да прикаже дека треба да сите да бидат фотографирани и да бидат прикажани на правилен начин. Да, не ги смеува, не е тоа на начин на кој што... Да, не е гротесно. Да зјапаш во нив или као се насладуваш на сензационалистички начин, туку има ниво на достоинство. А и навистина, и пред да ја спомнеш Арбус, некако ја читам во тоа ти што го правиш, баш поради таа заинтригираност од посебното. Да, мислам дека Аугуст Сандер и Диана Арбус може да најмногу сензибилитетот ми е близок. Диана Арбус на некоја поетски пандан би била веројатно Силвија Плат. И таа нели се самоубила, ама некако можам да ги поврзам. Франческа Вудман, добро ја кажав. Хелмут Њутон со неговата фетиширана прикажување на сексуалноста. Има исто една фотографка многу интересна, Клод Кахун. Таа е меѓу првите кои што си игра со джендер бендер, со джендер неутралити, уште од 30-ти години. Француска фотографка и селф-портрет се прави и со костими различни како различна личност на фотографиите. Нешто слично на она што го прави Синди Шерман, нели Синди Шерман го прави многу по елаборет, по детално, затоа што стварно се внесува во тоа, во создавањето нови ликови, со мейкап, со костими, со одреден амбиент, само што малце кај Синди Шерман или како веќе преминува малце како некоја нијанса на гротескност. А во литературата има и теоријата, во книжевноста има
такво нешто како женско писмо. И сега повеќето што ги спомна се женски фотографки. Дали имаат друг уметнички јазик, мислиш, или сензибилитет? Дефинитивно, да. Еве, например, Франческа Вудман Примеров работи со своето тело. И не може тоа, значи незините фотографии кога гледаш, не може тоа да произлезе од некој кој што е маж. Да. Женското тело таа ранливоста. Женското тело е поле на борба, очигледно. Ете и со ние на почетокот теми кои што ги спомнавме, како абортус, како целиот традиционализам се темели на тоа, па може би затоа жените во фотографијата во овој случај сме обседнати, ти си обседната со професионално со телесноста, истражувањето на она што значи дали да бидеш и жена и човек. Да. Дали можеби Македонија или Скопје те ограничува? Кои се твоите или што се твоите ограничувања? Како би делувала доколку можеш да бираш од опрема до локации до соработници, кој е твојот идеален работен ден? Па, дали ме ограничува? Сепак ја доаѓам од помало место, од Прилеп. Ако остане во Прилеп, тоа дефинитивно ќе ме ограничуваше. Затоа што прво нема културни настани. Она што се случува е толку минимално. Не би издржала долго таму. И така да за мене веќе сум во подобра ситуација што сум тука. Колку и да може да е лошо тука некои услови, сепак за мене е подобро. И сум живеела во Берлин 6 месеци, но така да знам како е да се живее во странство, мислам дека имав прилика да пробам да живеам, да останам таму, но сепак одлучив да останам тука. И за мене е хипотетичко прашање што би било, кога би било, но сепак имам вложено тука толку многу, така да не може дома да биде друго место. Да. Повеќе прашањето е дали доколку тоа е невозможно за локацијата, местото, класата, што и да го исфрлиш од равенката, сепак би можело да се постави прашањето која би било твојата идеална ситуација на творење. Значи, толку не се бориш со некои секојдневни ограничувања, не толку веќе и до девната, тоа е моја вина што така го поставив прашањето, меѓутоа, Македонија тешко е тука, меѓутоа доколку не треба со тие прозаични проблеми да се бориш. Како би изгледал некој сет во кој што ти го постигнуваш својот максимален потенцијал? Тоа можеби така требаше да го поставам првично прашањето. Па ја веќе го спомнав тоа, мене ми треба само да излезам. Значи од време на време да излезам од оваа средина, макар и до друг град. Толку, тоа ми е доволно. Но ми е што слушам само промена на средина, толку. Што слушам дека луѓето, меѓутоа не ми треба, не знам, опрема, самата си ја купувам опремата. Луѓето се тие што се секаде, така? Да. Драго ми е што таа депресија некако се чини дека луѓето излегуваат од или навика, каде што ламентираме и се жалиме цело време колку е страшно. Баш ми е онака и ти ме освести со твојот. Не, ама не се сите во таква ситуација, јас како мене, на многу луѓе им зависи позицијата од или заработувачката од некој друг, од нешто друго. А мене ми зависи само од самата себе си.
Да, меѓутоа, еве, доколку беше филмаџија и сакаше да направиш игран филм, сепак ќе ти требаше доста за да стигнеш до нека продукција која што така во кој што ќе можеше да го снимиш тој филм кој што го имаш на ум, за разлика од фотографијата или пишувањето. Да, за филм е друго затоа што треба да договараш дека ти треба тим. Најчесто. И веројатно скапа играчко. Потешко е да го направиш сам, да. Да, скапо е, можеш и да пробаш да го направиш за без пари, ама тоа не може цело време. Кога заедно си игравме во нашите креативни игри, има впечаток дека уживаш на двете страни од објективот и имаше да кажеш нешто и како модел, субјект, колку што и фотограф. Кој се ги има направено твоите портрети? Дали ти даде увид во таа улога за фотографирањето? Колку е субјектот автор на фотките? Освен, очигледно дека ја не и ти исто така имаш фотографирано, најмногу веројатно си имам самата себе си, автопортрет. И тоа ми е како некој вид на дневник, баш тоа што говоревме за телесноста, како се менува телото, како се менуваме ние. И се обидувам да си го водам тој дневник за да сум во тек. Само портретирање. Да, само портретирање и исто како еден вид на тул, на алатка за перформанс, фатен на еден момент од перформанс. И како автопортретот како фотографија во која што можам да имам целосна контрола, за разлика од кога фотографирам на некој модел, и можам да изразам точно што сакам да изразам. Значи, тука не е толку во игра екзибиционизмот, тука е повеќе чудење, пак повторно истражување, меѓутоа овој пат насочено е кон самата себе. Се надевам дека можеби ќе ги дознаеме твоите лекции некогаш во една по-кохерентна форма. И самата спомена дека во твојот креативен живот имаш сменето неколку кожи и имиња, кога посочи дека бе од Енденој во Неуротик, и затоа што идентитетот е флуиден во твоите зборови. Која е лениво споредба со Наташа, а која е, да речеме, во споредба со Неуротик? Дали се различни луѓе? Има неколку пати сум обидела да создадам алтер его. Првиот мој обид беше на факултет, тогаш моето прво алтер его беше Јозеф. К? Без К, само Јозеф. Ама да, одма помислуваш на К. И фактички тоа е тоа. Тие мој алтер его го искажуваат мојот моментален интерес, или во одреден период. Јозеф беше мојот интерес за Франц Кафка. Тој период студирав германски и го изучувавме. Потоа Неуротик беше некако како можеби сублимација на мојот интерес за психоанализа и надреализмот. И Ленин, мојата посветеност на фотографија, но мислам дека една заедничка нишка за тие три идентитети, можеби, не знам, утре можеби ќе сум некој друг, ќе смислам некој друг идентитет, или можеби ќе се вратам, не знам, или можеби ќе останам Ленин, но вака од ова перспектива гледам дека устори заедничката нишка е да се провоцира и да се шокира. Меѓутоа, Наташа е премногу приватна, ја заштитуваш или мислиш дека не може да функционира на некој ниво како што би можела Лени? Па тука ми
Или сакаш да бидеш по-пластична, по-јасно да го кажеш, да ставиш црта помеѓу ова е Наташа или неуротик? Да, знаеш, Наташа е име кое, или Ана, например, е име кое што ти го дава некој. Но после кога си, ако сакаш да си изградиш собствен идентитет, може да си дадеш и собствено име. Значи, работа на идентитет повеќе отколку психоаналитички, некој психолошки простор кој што си го даваш на себе да можеш да се раскрилиш. За да си наметнеш некоја друга личност? Па да конструираш нов профил, нова личност, каде што си даваш некои карактеристики или некои... Тука мене ми текнува тоа камелеонство, секогаш ми текнува примерот на Девид Бови. Тој го правеше истото. White Duke, исто и само Девид Бови му е еден од алтер егота. Додека тој си се чувствува како Девид Джонс. Не знам, ја мислам дека целосно си влегувам во идентитетите кои ги создам. Кога го спомна Девид Бови, еве во разговорот сваќам дека не само тој, дека повеќето поп изведувачи, што се во тој ентертејмент индустријата, дека имаат алтер ега за да можат баш така да не знам дали да се само изразат или да се заштитат повторно. Меѓутоа повеќето имаат апсолутна подвоеност помеѓу оно што биле до тој момент и од тој момент. Да, интересна тема. Како идентитетите, таа е една од големите теми на минатиот век и сега. Соработката, но и дружбата и врската со Јане е нешто што те дефинира во голема мера. Што е природата на таа компатибилност, како се препознавате и што учите еден од друг? Ние сме пред се партнери и се надополнуваме еден со друг, се обидуваме да растеме во подобри луѓе. Така. И креативно соработуваме, имаме соработувано неколку проекти заедно. Значи, вие се препознавте како креативни, баш така, дека сте соодветни, дека имате заеднички, меѓутоа не исти, предпоставувам, интереси или сензибилности. Пред се како soulmates. Како soulmates. Да, сродни души. Што разбира Јане за Лени, што можда никој друг не го разбира? Или премногу интимно? Секако дека тој што ќе го разбере она, нема да го знае другите. Ќе го ставиме. Да, но да, мислам дека многу разбира, ама се разбира секогаш останува некој, кај секој човек си останува некој приватен дел кој што никој нема да го дознае. Така? Така треба да биде. Да. Кога го спомнавме нели Јане Алти Пармаков, кој што е режисер и доста го знаете и како водител во Канал 103. И како што самата кажа, заедно соработувавте на некои проекти, филмови. Каква е твојата работа во областа на видеото или филмовите, перформансите и како ги интегрирате како ги интегрираш тие во фотографијата? Работа во видео имам учествувано како камераман на неколку проекти и веројатно како коавтор. Имаме со Јане проектите Factories of Soul 2, едно експериментално видео од 15 на минути. Стори има неколку верзии, ама официјалната е 15 минути. Кај неговиот YouTube канал така има една верзија, можат слушателите доколку го побарат Јане на YouTube, таму мислам дека ќе најдат барем делче од и фабриките имаат душа. Да. Така. Потоа имаме неколку спотови заедно, еден за Ахахаха, овој град е наш, овој е твој град, за Андан, Elastic Venus, еден спот и исто за нели два филма
за Дахип, од кој што едниот нели експериментален, а другиот е документарен. Кој што by the way ќе има проекција овој петок во Јадро. Одлично, Тоа е мојот дело со камера како имам работено, перформативно или од другата страна на камерата, да речеме. Сум учествувала во неколку филма, меѓу кои Година на мајмунот сум била на Блажевски. Исто имав, секош ми било фасцинатно како филмски фан да дознам како е да учествуваш на филмски сет, и имав прилика исто 10 дена да бидам на снимањето на најсречниот човек на светот, на новиот филм на Теона. Исто се појавам кратко во една сцена во Мангала Диско Панк на Саша Станишич. Значи со филмскиот свет статирање, да, тоа беше. Меѓутоа си прилично очигледно активна во филмскиот свет на овој или оној начин. Да. Дали со фотографијата значи има преклопување, очигледно, доколку си директор на фотографија, разбирањето на визуелното треба да е... Ако работиш со видео, мора да ти основа фотографијата. Мора да... Значи лесно ти беше да преидеш од едно на друго, или имаше момент на... Сепак е малце по-друга техника на снимање, и мене повеќе ми лежи замрзнувањето на моментот. Повеќе сакам да фотографија отколку видео. Има една тишина, многу интересна, баш тој момент, која што баш многу зборува. Нешто што, мислам, и секако дека филмот има своја собствена, и не може да се каже ова е подобро, едното е подобро или повредно, другото секако дека не. Да, различно. Меѓутоа, фотографијата апсолутно има баш таа, има некоја зграбатост, има некоја интересна тежина, баш на некоја бесконечност на моментот. Иако беше интересно, сега имаше во кинотека проекција на некои кратки филмови, да речеме, или снимки направени од почеток на век, на 20 век, па дури и од крај на 19 век. И тоа беше фасцинантно да се гледа. Вака, мислам, ја ги гледав со подзината уста, што беше толку фасцинантно. Како ги гледаш луѓето од една страна со сознанието дека тие живееле пред повеќе од 100 години. И на снимката изгледа како како несвесни за својата минливост. Како дека ќе живеат вечно. Барем јас тако добив впечаток. Знаеш, си ги прават своите вообичаени работи, си одат по улица, си го живеат својот вообичаен живот. А ти сакаш да им викнаш, као пазете за доаѓа днината, бегајте, скрите се. А од друга страна, знаеш, она сепак и толку далечни, ама и толку блиски, затоа што нема толку многу разлика од она што го правиме ние денес. На некој начин кога да се гледаш и самата себе. Да. И знаеш дека еден ден ќе видиш во нивните чевли. Да. Како ги избираш своите субјекти кои што ги фотографираш? Што треба да разбудат? Каков тип на љубопитство? Тоа се не најчесто туку речи се секогаш се жени, ама неверојатно некоја нетипична убавина е она што ме привлекува како субјект. Би сакала да има многу повеќе модели отколку тие што ги имам до сега фотографирано, но не ми е баш толку лесно да работам со модели. Од една страна ги имаш жени кои што кога ги фотографирам, тоа име само како некое средство за бустење на нивното его, а пак од друга страна имаш некој кога
не се доволно пуштени пред камера. А ја не сум толку добра во пуштање. Сакам да ми дојде некој спремен. Пушти се. Да. И најдобра соработка излегува кога се познаваме доволно добро за да нема некој форплей. Така да кажам. Да, Јована... Да, и Јована ми беше една од најдобрите соработки. Беше толку отворена и спремна и сакаше да се изрази со телото. Јас тоа баш тоа го сакам. И најтешкиот момент ми е кога се работувам со жени, а тоа често се случува, не сум убава на ова фотографија. Тука ме... Знаеш, тоа е за мене толку ирелевант. Мислам, да, сакам да е убава, ама Да. не е само тоа поентата. Мислам, не може на крај и да ја имаат забелешката, што веројатно сите мажи, жени и си имаат таа забелешка во главата кога ќе се видат. Меѓутоа тоа повеќе укажува на не ја разбрале задачата за која што се. Не, ама и не се најчесто не се објективни. Друго е кога се гледаш сам, друго е кога или кога се видиш после 5 години, кога ќе ја видиш истата фотографија, веројатно. И плюс тоа, јас сум себична, знаеш, не сакам да кога работам фотографија да биде тоа под мои услови, под ничии други. Тоа не е себичност, нели? Тоа е пак во рамките на професионалност. Чии услови би требало да бидат, нели? Не може објект за диктиране. Да, во смисла не сакам да делува дека сум јас тука како некаква нарачка. Тоа е сосема веројатно некој друг жанр, некој доколку те најми да... Да, тогаш треба да ми платат. Да, така. Ето ти го одговорот дефолт, не сум убава, ето. Ако сакаш да бидеш убава. Тоа, твојата желба да го кажеш оно што имаш да го кажеш преку пишувањето не е нова. Во еден период, ако се сеќавам добро, ги запишуваш своите соништа, така? Да, и имав и кратки раскази исто. Имаше, се не ми текнува која година беше, се објавија во маргина избор на раскази на луѓето кои што на младите писатели, да речам така, што бевме активни. Млади гласови. Во тој период. Бошко беше меѓу нив, Маја. Фотографка исто што беше или? Не, Маја од компаративна, така? Да. Димитар исто имаше расказ во тоа. Да, мислам дека Димитар ја правеше, го правеше изборот. Да. И потоа имаше исто и оние неколку изданија на Електролит кои што беа посветени само на краток расказ и таму имав неколку. И сега во последно време објави пар огледи на ДВМК. Дали планираш да се препуштиш малку повеќе на таа твоја или само си ги натопуваш прстињата на нозете, чисто да, така, некоја жилба во моментот да ја исполниш и ќе ја пуштиш или може би е нешто што нараснува и ќе отиде на... Па не верувам. Тоа што ти го пуштив сега периодов, обично имам така фази на, како да кажам јас, курирано гледање. Например, не знам, си правам самата дома ретроспектива на Кроненберг, да речеме. Или ќе почнам од еден филм, па ќе ме однесе на друг. И таа некоја обсесија која што трае, не знам, неколку недели, може да ме однесе до еден текст вака, како што си пратив тебе. Да, чисто да забележиш тоа што го мислиш и чувствуваш, нели да не ти би сакала да пишуваш и повеќе, бидејќи секогаш интересно за мене да видам што правиш. Нели веќе ја спомнавме фасциклата со фотографии, која што нели беше една од најшетаните фасцикли во Скопје. И меѓутоа на враќањето од точка, веќе која што го спомнавме,
се сретнавме еден лик кој што не знаеме во моментов што прави и кажа, тоа се однесуваше инако на двете нас, сите стана уметници во Скопје. Тој период? Да. Тоа беше тоа? Да. И повеќе ова е како белешка на неговата, не на неговата, туку на таа циничност во моментов. Мислам дека ми текнува кој беше. Ама на како се вика предсоборна црква на раскрсницата. Мене ме поводи очигледно, бидејќи тогаш можеби не знаев како што знам сега, дека луѓето секогаш ќе коментираат посебно работи што им се нови или не ги разбираат. Сега да речеме, прво коментираат зашто си на интернет толку многу. После сега коментираат зашто сите прават подкасти, па зашто сите прават селфија, па зашто сите на Facebook и секогаш има нешто, зашто луѓето го прават тоа што го прават. Па така и ова, зашто сите со уметност се бават во Скопје? Не, би било фино сите да се бават, меѓутоа не е така. Меѓутоа, кога те подсетив пред кратко време на тоа, ти ми кажа дека не престануваат критиките и коментарите како одговор на твоите амбиции и амбиција. Да, ма не го мислев на мојата, туку тоа го мислев како дека секојаш има зајадливост, да кажам, за некој кој што работи и особено за тие што се доста активни. И затоа што оној кој што работи и кој што произведува ќе биде во трна во очите на некој кој што можеби не се ангажира толку. Би било фино доколку можеби ја работиме на својата навика, така да ги дочекуваме посебно во нашата мала сцена и нели култура која што е не релативно, туку апсолутно мала и повеќе да биде реакцијата славење, не онакво слепо прославување кое што е безумно, меѓутоа со некоја благонаклоност баш на луѓето кои што имаат нешто да кажат и да направат. Да, јас напротив би рекла дека се многу малци тие што работат. И уште помалци тие што преживуваат, односно што обстануваат со тоа што го работат, затоа што толку е обесхрабрувачка ова средина за правење на уметност, што многу често оние кои што се занимаваат со уметност после мора да сменат професија за да може да преживеат нормално и целосно да се убијат себе си во поим, она што им е суштинско. Значи да престанат да се занимаваат со уметност затоа што се разочарани. Да. Така да меѓутоа мислам дека има и елемент на ова е веќе и многу битно да се дава поддршка, мислам тука, затоа што не сме многу голема заедница и ако убаво да се подаде рака да се рече да, добро ти ова, ми се допаѓа, да се каже некоја позитивна критика. Или критика воопшто, внимание, бидејќи исто така има една навика на игнорирање, тоа е една техника што е прилично популарна, само игнорирај го и така, и точно таа тишина е многу моќна, доколку никого го изолираш со тоа игнорирање. Меѓутоа, сепак да не се направи забуна, пак бидејќи мислам дека Костадин Шурбановски имаше некој коментар дека треба да вежбаме, да даваме искрени критики, дури ако се негативни во смисла ова не ми се допаѓа поради тоа и тоа, да речеме конструктивна критика. Многу се неспремни кај нас луѓето за конструктивна критика. Додека не почнеме да зборуваме, нема да можеме да се навежбаме и да стигнеме до таму, мислам. Меѓутоа, оно што е уште побитно да го сватиме дека сите индивидуално сме толку силни, колку што е силен и нашиот брат, сестра, тој што пријател, тој до нас. И
сваќање дека разбирање дека не доколку некој има некаков успех, тоа е на твоја, нели, дека ти дека го не е платиш, закана. да, и дека Не е закана кон тебе ако некој е успешен, така. туку напротив и ќе може да те стави во позиција и ти да стигнеш во позиција на успевање, на успех. Кога сме на тема феминизам, нели, спомнати, некако почувствував дека помеѓу жени фотографија има разлика од како се носуваат колеги машки фотографии. Барем од тоа што имам јас сретнато. Многу често имаше ситуации кога мажи фотографии се критикуваат едни со други, се напајаат и се најдобри, нели, јас. Додека со жени фотографии често сум имала баш на соработка. Позитивно, да. Мислам дека ќе отиде на соработка и на поддршка. Во друга насока, дека ќе отиде и позитивно ми изненади. Мислам ќе го кажеш само спротивното. Да? Да, а баш ми е драго што го кажуваш. Какви се македонските фотографски веќе што му ги спомна? Како сцена, значи дали имаш некаков коментар каква е македонската фотографија современа женска? Па не знам дали има сцена женска. Не е до таму да има сцена? Не. Има некакво, има луѓе што си работат индивидуално, ама како сцена не знам. Баш штета. Да. Меѓутоа, еве да се надоврзаме на нападите, нели, и коментарите кон она што некој го работи, дали како уметник, дали како фотограф. Моето видување е дека има многу врска со тоа што ти си жена и ова е повторно глобален феномен, нема врска со нашето локално, иако има. Значи, жена се осмелува да сака да биде нешто, сега малку ќе подкастриме, бидејќи не мислам дека често на социјалните мрежи имаме шанса да видиме и отворено тоа да го кажуваат, шокантно, меѓутоа така. Меѓутоа имплицитно тие коментари дека значат тоа. Дали мислиш дека доколку беше маж, поинаку ќе се однесува луѓето кон твоите амбиции? Или мислиш го одговоривме тоа? Да, не знам, ја мислам дека општо го одговоривме се тоа што мислам дека било кој што е успешен дека ќе го критикуваат. Меѓутоа мислиш дека нема врска, мислам дека нема врска тука машко-женско. И која е македонската женска уметност која што тебе те инспирира? Дали има таква? Да, многу ми се допаѓа тоа што го работат момите. Не знам дали знаеш таа група. Тоа се Ана Ивановска, Христина и Зорица Зафировски, тоа се сестрите. Марија Сотировска и Христина Хаджиева. Битолсам ги си ли? Не, од Скопје. И она што го прават тие според мене е најпрогресивното нешто моментално од визуелни уметности. Визуелна уметност. Да. Навистина, за жал, не знам што прават. Објасни ми како на мало дете. Баш сега има годинава, лани беше, изложба во Kids групна и има неколку пати така групна изложба. И сликарки се така? Па повеќе се мултимедијален пристап, како има поставки, тридимenzионални дела, така, не знам како да пишам. Значи визуелни уметни. Да, визуални уметници. Ова баш беше многу интересна последната изложба, баш беше женска изложба, така. И така се викаше мајкинство. Мајкинство. Да. Мајкинство се викаше и беше многу така како органска, како да кажам, затоа што баш имаше една како поставка на една градина на сред собата со растение и мислам дека секој растение имаше некоја порака. Тоа беше еден дел од изложбата. Мислам имаше различни дела и нешто што личеше на некаков разбој.
со платно кој што личеше на река. Мислам да не опишувам. Платно што си интересно. Да. Но тука би ги спомнела не само уметничките, туку и нашите храбри жени од областта на културата, кои Искра Гешовска, Билјана Тануровска, мојата пријателка, се разбира, Тина Петреска, ова што го работиш ти, Јехона Јанчевска, Јехона Спахију Јанчевска, која што работи пишува сериозни трудови од областта на византиската уметност. Мојата моделка Марија Христовска, која што исто се занимава со перформанс, уметност. Тина, што ми ја спомена таа, се не сакам да те ставам во позиција да коментираш за незе, меѓутоа ете еден поздрав. Вишни сега ќе биде место од село во кое што таа беше заљубена, веројатно баба беше таму. Да, знаеш ти тоа. И сега ќе прерасне во културен центар, така ќе има некаква резиденција уметничка. Да, тоа е многу интересна приказна, затоа што тоа беше сон на Кристина од, мислам дека студентски денови. Да. Го зборуваше тоа и изгледа не се состваруваат со ништата и еве, и се ги манифестира. Да. И ако го патува... И баш ми е мило што го прави тоа. Ке ставиме линк секако и да, доколку има некаков сајт или социјалните мрежи за ова што го зборува. Да, но тоа е само мал дел од се што има направено. Да, Dream On фестивалот го има направено. Да, еден од организаторите. И покажа значи само таа својрачно покажа дека е возможна културата во Македонија, не само во Скопје, дека може да се случи значајна и во мал град. Во мал град, таа од Струга во Охрид живе. И тоа не е онаква од типот култура во Охрид, сега се туристите таму се за 2 август пак да направиме нешто комерцијално. Туку на значаен начин таму живее, таму работи и се што прави го прави таму. Тоа е навистина не е мала работа. Што поздрав за Тина, ќе ја излинкаме во белешките за епизодата. Ја спомна за момента мајкинство се викаше. Да. И ете кога се припремавме за епизодава, ти посочив еден текст кој што завчера беше многу, можеби преку 200 шерови имаше, многу прегледи. Тоа беше на новинарката Мири Јордановска, во која што кажа, веројатно сите што го слушаат ова го имаат веќе прочитано, затоа да не го бадам да го читам. Меѓутоа, незиното, и мислам дека е прв ваков текст, незиното видување за од позиција од незе како жена која што нема деца и со какви коментари се справува и како влијаат тие врз нези. Воопшто целата таа не е ситуација, туку целата околност. Инаку таа и активист, нели, сака животни, обожава животни, можеби во некој од тие активистичките групи, тоа сигурно не ја подобрува ситуацијата, бидејќи она за Америката наста да чуваш куќи, да шеташ куќиња, шетај деца, мислам ми спомна нешто такво. Не ја гледам поврзаност. Поврзаноста е бидејќи многумина сметаат дека наместо да се занимаваш со животни, дека не може со двете? Да, дека една од деградациите на модерната жена е тоа што повеќе се грижат за животните отколку за децата, дека тоа е причината зашто немаат деца. Може би обратно. Дали имаш некаков коментар кон тоа што или воопшто на целата ситуација не мора на текстот? Ја не те сум типичен пример за тоа, затоа што сум многу радикална. Затоа што единствената сигурна работа, мислам единствената, како од секогаш сум била сигурна за себе дека нема да имам деца и не сакам да имам деца. И тоа во ниеден момент не поставува сомнеш за тоа. Никогаш не си имала пушбек од, не знам, од партнери, не било разговор. Фала Богу, не. Мајка ти,
никогаш не си имала никаков Да, затоа што нели од 18 години живеам сама во друг град, така да не бев толку близко до другите делови од фамилијата и немав таков притисок и да, не знам, не би можела да се замислам да живеам под таков притисок. Да. Добро, фала Елени многу. Ја не знам дали сум размислувала на таа тема, меѓутоа тука сме доста слични, ќе зборуваме, сигурно ќе има уште шанси и да гостуваш во некој од следните сезони во видео форма, па да го продолжим муабетот и може би малку порадикални води да отидеме на многу начини. Многу фала што дојде, многу ми е драго што си ти првата жена. Фала ти што ме покани. Ништо, сега. Да, беше баш добар реунион после толку време. Да, драго ми е тука. Ние веќе сме соработувале заедно, така да пак си наоѓа своји форми нашата соработка. Да, така ќе го промовираме подкастот. Едној реунион. Се наоѓаат повторно. Што ќе се случи? Дали се состепа? Кој нов пенче го направи? Што е следното? Слушајте, ќе се знаете. Да, во следната епизода. Фала Елени и се гледаме во некоја друга прилика. Blah, blah, blah.